Предијабетесот е состојба во која шеќерот во крвта е повисок од нормалните вредности, но не е доволно покачен за да се воспостави дијагноза дијабетес. Предијабетесот нема знаци или симптоми. Луѓето со предијабетес имаат значително повисок ризик од развој на дијабетес и кардиоваскуларни болести. Без промени во животниот стил, вклучувајќи правилна исхрана, зголемена активност и намалена тежина, голем дел од пациентите со предијабетес ќе развијат дијабетес. Постојат три предијабетни состојби. Прво, нарушена толеранција на гликоза, кога нивото на гликозата во крвта е повисоко од нормално, но не доволно за да се класифицира како дијабетес. Второ, нарушена гликоза на гладно, кога гликозата е покачена во фаза на гладување, но не доволно за да се класифицира како дијабетес. И трето, можно е да бидат присутни и комбинирани двете претходни состојби. Ризик фактори за предијабетес се: Прво, зголемена телесна тежина, односно насобирање масно ткиво околу половината. Второ, физичка неактивност. Трето, високи триглицериди и низок добар холестерол. Четврто, висок крвен притисок. И петто, претходна фамилијарна анамнеза на дијабетес. Зголемен дополнителен ризик има кај жени со синдром на полицистични јајници и жени кои имале дијабетес во време на бременоста. Ако имате дијагноза на предијабетес, прва линија на препорачана терапија се промените во животниот стил. Тоа вообичаено подразбира правилна исхрана, зголемена физичка активност и намалување на телесната тежина. Пациентите со предијабетес имаат зголемен ризик од срцев удар и затоа треба особено внимание да се посвети на нормализирање на крвниот притисок, на холестеролот и на триглицеридите. Дијагнозата за нарушен метаболизам на гликозата не значи дека сигурно ќе добиете дијабетес. Тоа значи дека имате 10 до 20 пати поголем ризик од останатите да добиете дијабетес. Но силни научни докази потврдуваат дека дијабетесот може да биде спречен дури и во 58% од случаите на предијабетес. Состојбата на предијабетес означува дека не е доцна. Предијабетесот е жолт картон и предупредување за вашето здравје, но и шанса да се подобрат работите пред да биде доцна.